Чаневски купот е непредвидливо надпреварување, вела дека нема фаворити, иако два тима се извојуваат пред останатите. Како се подготвувате? Имаме време да се подготвиме. Секако една утакмица е, една е полуфинале, една финале, ќе треба тоа исто да го одработиме максимално сериозно, без разлика што сме благи фаворити против Бутел. И ќе одиме на финалето, еден меч да одиграме максимално и да донесеме трофеј во Битол. Последниот еден месец максимално ги добивте надпреварите во шампионатот, во очекување на оно што следи, можни два надпревари во 4 дена против Вардар. Дали ги научивте поуките од првенствениот пораз во февруари? Па се надеваме дека сме ги научиле поуките. Тоа ќе треба да го покажеме на терен. Мислам дека таму ќе биде изданието наше дали сме научили или не. Се надевам дека позитивно ќе завршим. Може би радува тоа што целиот тим е на располагање, за разлика од предходниот дуел, нема ниту еден ракометар кој што е надвор од стројот, па тренерот ќе може да ги бира најдобрите. Секако тоа е исто, кога си комплетен, многу е поразличен тимот и ротација и све имаме во екипата, ќе го дадат сите максимумот за да титулата биде донесена во Битола.